Почни од позиција на сите четири. Дланките под рамената, колената под колковите. Рашири ги прстите на дланките. Притисни рамномерно во целата дланка, особено во палецот и показалецот. Подвиткај ги прстите на стапалата. Со издишување, подигни ги колената од подлогата. Подигни ја карлицата нагоре и наназад. Телото формира превртено В. Свиткај ги колената малку. Продолжи го рбетот. Не форсирај веднаш исправени нозе. Притисни со дланките во подлогата. Оддалечи ги рамената од ушите. Рамената се стабилни, лопатките се широки, вратот е опуштен. Главата виси слободно меѓу рацете, погледот кон колената или стомакот. Почни постепено да ги исправаш нозете, само колку што дозволува рбетот да остане долг. Петите се насочени кон подот. Не мора да го допираат. Провери ја карлицата. Седи високо. Долниот дел од грбот е долг, не заоблен. Активирај ги бутовите. Колената не се заклучуваат. Ребрата одат навнатре. Стомакот има лесен тонус. Диши мирно, без напор. Остани во позата. 5 до 8 длабоки вдишувања. Со секој вдишување создавај должина од дланките до карлицата. Со секој издишување дозволи петите да тежат надолу. Не форсирај. Ако рацете или рамената се заморуваат, свиткај ги колената повеќе. Излез од позата. Со вдишување, спушти ги колената на подлогата. Врати се во неутрална позиција. Одмори еден здив. Кратки корекции. Ако рамената се креваат, притисни повеќе во дланките и оттурни го подот од себе. Ако долниот грб се заокружува, свиткај ги колената и подигни ја карлицата повисоко. Ако зглобовите на рацете болат, прошири ги прстите повеќе или користи клин под дланките. Ако вратот се стега, пушти ја главата да тежи. Крај.